Звегор останува без вода, а деновиве жителите ќе започнат радикални протести со блокади. Ова е финалниот заклучок од денешната средба на претставници од селото со градоначалникот на Делчево Горан Трајковски. Дознавме и некои работи за кои што воопшто не знаевме и според тоа што го слушнавме, нема никакво место за оптимизам. Според образложението на Трајковски, проблемот е во фирмата изведувач. Значи, ова што сега што ќе го споделам се информации добиени од прва рака од градоначалникот и од директорот на јавното претпријатие. Значи, изведувачот на работите, дури сега разбравме дека ова е трето пролонгирање на рокот за изградба. Значи, Министерството за животна средина три пати досега го продолжува рокот за завршување на изградбата. И што е најстрашно, дури денес дознавме дека во процедура во Министерството е уште едно најново четврто продолжување на рокот. Што сега? Градоначалникот се зеде обврска уште денес да стапи во контакт со Министерството за животна средина и да закаже итен состанок во Министерството со наше присуство и присуство на локалната самоуправа, со градоначалникот. Оваа состојба Звегор без вода го остава најмалку до септември, што за нив е период кој не можат да го издржат без вода. Во рок од два-три дена, доколку Министерството не излезе во пресрет, не организира средба и не поттикне нешто, ние преминуваме дефинитивно кон радикални мерки и можеби уште накај, не знам, сабота, понеделник, најдоцна, ќе пристапиме кон блокирање на меѓународниот пат, за да конечно некој согледа дека едно цело село е оставено во нечовечки услови да живее. Од ВМРО-ДПМНЕ Делчево, во врска со проблемот на денешниот состанок, предложија. Јас лично како координатор на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата побарав на истиот состанок да биде разгледана и можноста за дополнителна извршување на ревизија за целиот проект, тоест да се утврдат причините и причините за уништување на веќе постоечкиот водовод во село Звегор, кој што е изграден со самопридонес на жителите на село Звегор, и вториот, нели, второто барање, тоест за вметнување во заклучок, е управниот одбор да го разгледа барањето на жителите на село Звегор за можноста за донесување на нова одлука на управен одбор за цената на приклучокот, кој според жителите на село Звегор за одредени семејства е превисока. Жителите од Звегор со проблемот вода се соочуваат со месеци и досега се снаоѓаа на сите можни начини. Сега, кога им е јасно дека брзо решение нема, ситуацијата тие ја превземаат во свои раце.